Добро вечер. Јас сум Васко Ефтов, вие сте на вистинското место почитувани гледачи. Бидејќи во наредните 45 минути ќе може да проследите новото продолжение на емисијата во центар на канал 5 телевизија. Вечера почитувани гледачи, ќе треба да одговориме на две прашања: како и колку се направени пари во време на санкциите и зошто не успеа проектот Ауди во Македонија. Колку пари според вас на црно остана во Македонија во време на санкциите? Па би можело да се каже дека на оние 3 до 7% би требало да се додаде околу 20 до 25%. Значи од 5 милиарди, ако се извади 20 од 25%, за 5 години тоа било некаде околу 1 милиарда марки за 5 години црни пари. Но не би рекол дека останале во Македонија, туку на двете страни, во Македонија и во Србија. Тоа не е така голема бројка за бројките кои се раскажуваат во јавноста во изминатите 15 години. Кој греши, јавноста или вие? Ове се мои процени, бидејќи јас не сум бил на изводите да гледам. Меѓутоа, она што се движеше како цени и побарување, мислам дека е тоа. И дека сепак од робата треба да се наплати, не може никој да поднесе да повеќе од 50% дава за трошоци за транспорт или реекспорт. И така, ако се прорачуна, вкупните трошоци им беа околу 30 до 35%, за да се изврши таа размена во услови на санкции. Господине Буздески, чувствувате ли одговорност како директор на Царината таа 93-та-4-та година за тие големи шверци што се прави во Македонија? Јас сум многу поносен на тој период на моето работење во Царината. Како би биле поносен ако 3 до 4 милиарди црни пари се извртат меѓу Македонија и Србија? Точно дека сум поносен. Не гледам што би биле поносен. Затоа што вие може се да кажете, и не само вие, туку и секој во Македонија. Меѓутоа, јас сум поносен на тоа што кажуваат компетентни и овластени институции во светот за мојата работа во Царината. А зар малце писма имаме од State Department, од американските амбасади, кои што вела дека Македонија треба да престане да ги крши санкциите? Од Светска царинска организација, еве резолуција изгласана од 186 земји, каде што директно се дава благодарност на мојата работење во тој период за мојот ангажман во Царина од Советот за Светска царинска организација. Господин Нунов, Ако направиме одредена проценка во тој триаголник или четириаголник или петоаголник Хрватска, Романија, Мађарска, Бугарија и Македонија, кој е учеството на Македонија во кршење на тие санкции кон Србија и Југославија? Ма, видите, Васко, јас тврдам дека Македонија најмалце ги кршеше санкциите. Најмалце. Во споредба со овие четири држави што ги вие спомнавте. Јас мислам дека во тој временски период 70 до 80% од размената ја извршуваа фирми од Србија и Југославија кои што беа формирани во Република Македонија или во Република Бугарија. Значи модулот е многу едноставен. Да. Значи тие српски фирми доставуваат барање до нашето министерство за економски односи или за надворешни работи. Да. Министерството свесно или несвесно во рок од 30 дена не одговара на нивното барање, тоа значи дека фирмите се регистрирани, може да отворат нерезидентни сметки во македонските банки, да ја прават трговијата, во кеш да ги ваат парите од Македонија, подоцна да можат да купуват и да ги изнесат надвор. Тоа е моделот? Тоа е нормален модел во кој што си има сметки запостени од Македонија. Едноставно, во тој период, тие ги обовуваат сите оние работи врзани за вазбрашна трговска работа. Господин Иванов, колку изнесуваше вредноста на таа трговија која е направена помеѓу Македонија и Србија во време на санкциите? Па отприлика околу милиарда до милиарда и 100 милиони марки. Годишно? Годишно. Значи тоа останува збор за некој 4 до 5 години, што значи дека таа вкупна цифра би изнесувала некаде околу 4 милиарди до 5 милиарди марки. Би требало. Колку пари остана во Македонија? Па вака, би морало да се каже дека таа размена беше со прекид на согласност на меѓународните заедници. Постоеше еден список на производи за кој што се дозволуваше да се разменува во услови на санкции, од проста причина што тоа обезбедуваше некаде задржување околу 100.000 работни места и истовремено компензација за штетите што ги трпеше Македонија. Дали во тој список на производи влегуваше нафтата и цигарите? Не, во тој список не влегуваше, затоа постоеше изрична забрана да со нив не се тргува. Меѓутоа, ние тргувавме со нафта и со цигари. Тоа јас не можам да го кажам. Како оди шемата, господине Трајанов? Нафтата се набавува веројатно во Солун, преку Одеса, предпоставам, и после се носи до Србија. Која е цена на еден барел или на еден контингент или на еден вагон и какви пари се прават? Во основа
нафтата доаѓаше од Сумуското пристаниште. Меѓутоа, јас немам точни информации. Имаше голема заработка? Немав од каде се набавува. Со тоа што според оперативните сознанија, бидејќи Министерството за внатрешни работи отвори посебна оперативна обработка во која што на која што работеа најискусните оперативци од јавна и од државна безбедност во тоа време, тогаш дојдовме до некои многу чудни информации. Цената на купената нафта до Скопје некаде изнесуваше околу $200 по тон, а продажната цена започна да се движи во Србија збором некаде од 300, па се до $700-750 по тон. Значи, се остваруваше една огромна разлика. Колку според вашите проценки остана пари од таа трговија со нафта во Македонија? Па некаде може би над милион, над една милиарда марки во тоа време. Дали е можно да се праше шверц со нафта и евентуално со цигари без согласност на полицијата, бидејќи сите тие контингенти на конвој со нафта ги правеа полициите? Транспортот на нафта не беше воопшто надлежност на царината. Чиј беше на тој транспорт? На други органи во државата. На полицијата? На други органи. А воопшто царината немаше никаков додир со транспортот на нафта. Тој недозволен дел, цигари и нафта, кој беше задолжен? Па во тој дел повеќе беа вклучени подпредседателот на владата и МВР, бидејќи се сметаше дека они би требало да спроведуваат најригорозни мерки, тоа да не се случи. Тоа значи бил Јован Андонов Реган и евентално Павле Трајанов како директор на јавна безбедност од страна на МВР, предпоставувам. Не, Бузлевски беше и плюс Бузлевски. Бузлевски како директор на Царина. И како период... подпредседател на влада. Како станувате вие координатор? И дали вие всушност све координирате во делот на санкциите? Видите, веројатно тоа треба да го прашате премиерот, но веројатно поради тоа што бев подпредседател за тековна економска политика. Кога прашувам, вие бевте координатор, да. Зошто прифатите? Веројатно. Па мора да прифатам, кој ќе прифати ако јас не прифатам? Се кршам. А и по во принцип значи и по природа сум таков што не знам да одбијам задача. Господине Донов, се кршеле многу санкциите? Па видите, дали се крши... Вие бевте на неколку пати фатени на граничната линија помеѓу Македонија и Србија, па дори камерите на одредени скопски телевизии ве снима, кога инкогнито заминувавте во Србија да договарате одредени сделки. Не, видите, не, јас такви сделки не сум договарал. Ние тоа на граница не, бевте снимани. Не, тоа тачно, да, јас сум сниман на граница, јас сум во Република Србија отишол за да најдеме решение за нашите земјоделски производи и за нашите производи кои немаа пласман на друго место. Имаше големи, само ради тоа. Големи афери во иначе, тоа време. Посебно... Не е точно тоа да е нешто криено. Како може да се крие кога вие минувате граница? Тие беа тие големи житни афери. Да. Кога одредени министри од владата, да, прва па дури на Никола Клюсев, да, купува со одредени македонски бизнисмени, Бујото, Стојан Трајановски, тука вклучен кој поранешен министер. Да. Тоа се тие големи житни афери кога паѓате министри во српската влада. Кој житото се носи на одреден начин во Република Македонија. Па чујте, од каде да се донесе тоа жито? Да, ако не од Република Србија. Тоа беше забрането. Па, како Српскиот министр падна таму, никој обште не беше казнат за тоа. Сега да идеме во обратен правец. Мислите вие дека тоа е без согласност на надлежните структури од кои ги донесува санкциите? Па тие знаеа таму тоа што е како. И јас сум убеден дека НАТО и американците да ви дадо согласност за да кршите санкциите. Па чујте, пречутно дадено за тоа што тие беа на границата. Вршеше ли врз вас големата македонска десетка силен притисок, исто како и врз државните органи, за да се наоѓат одредени моделитети за кршење на санкциите? Да ви кажам дека Костопанската комора Македонија никогаш не била под влијание на некои големи десетки или на било која голема десетка, бар доека сум јас. Тие ви дава мокте, господине Петровски, ви многу често се во текој гласноговорник на тој крупен капитал. Јас морам да кажам дека зборува во име на стопанството македонско. Сега очекувате да ви верувам дека крупните 10 директори во Македонија кои вредеа со милиарди на долари, кои дозволеа некој да работи во името на некој предпријатие од Прилеп или од Битола, а не во нивен интерес. Комората не беше мощна. Обично се вели дека Митко Бузлевски беше избран на чело на царината по директно барање и инсистирање на Данчо Шутурков. Не, тогашниот барон Тутунски во Република Македонија. Кога Димитар Бузлевски беше избран за директор на царина, воопшто не го познаваше господинот кој што вие го споменувате. Дали некој од големите директори вршеше притисок врз вас како министер за економија да дозволите одредени контингенти да излезат надвор од Македонија? Да, тоа е секогаш резултат на интерес, тоа го разбирам, интерес на фирма, интерес на личност, интерес на директорот,
постоје ти работи, меѓутоа тоа е нормална работа во политиката и бизнисот. Во тој период Министерството за економија го држат либералите на Стоен Андов. Андов е таа 92-та, 93-та, 94-та, па евентуално до 95-та година, веројатно на врвот на својата мок. И делот крупниот капитал е многу поблизок до вашата партија, колку до СДСМ. Дури после 94-та година капиталот бега од рацете на либералите, оди во рацете на социјалдемократите. Дали крупниот капитал преку Стоен Андов вршеше тогаш притисок врз вас? Камо среќа да бил во рацете на едните и другите. Моето мислење дека не е во рацете и не на тие што мислиме дека е. Но не е важно. Играта е таа. Секој гледа да со моќта што има, со капиталот со кој располага, да постигне што повеќе од своите интереси. Така е секаде и кај што одиме. Во Европа и светот. Кои се членовите на тоа ваше тело кој треба да координира тие кршење на санкциите кон СР Југославија? Толку сте вие како потпредседател на владата, веројатно министерот за стопанство тогаш. Министерот за стопанство, па имаше од МВР, господинот Павле Трајанов. Значи господинот Трајанов од МВР е задолжен за тој дел. Да. За да се следи таа работа. Обично се вели. И он мислам дека тој највеќе знае за тој проблем. Обично се вели дека не можело да се пушти вагон нафта во Србија без полицијата да даде согласност за тоа. Дури полицијата да ги контролираше сите вагони, ги доставуваше вагоните на композициите, ги вадеше и така натаму. Па чујте, немојте само да обвинуваме полицијата. Тоа не постоеше раководител кој тоа не го знаеше. Како овие четири фирми? Не постоеше, апсолутно. Како овие четири фирми? Охис Трансфер, Макошпет, рафинеријата Окта или тогаш рафинеријата Скопје и Фершпет се определени да бидат фирмите кои ќе вршат таа трговија со нафта. Не, постои одлука тука на влада или тоа е неформално направено? Видите, не, владата нема што да се занимава со тоа, она не донесува одлука која фирма треба да носи. Не, затоа е координативното тело. Значи, меѓутоа тука и Железара увезуваше. Знаете, Железара. Меѓутоа четири фирми најмногу увезува. Па тие нормално, тие се шпедиторски фирми. Фершпет беше најголема шпедиторска фирма и Макошпет исто така. Стојна, но, тоа. Тука треба да разјаснеме една работа. Дали тие фирми се јавуваат како трговци за нафта која купуваат во Солун и ја продаваат во Србија или се само дистрибутери кои од Солунското пристаниште ја ношат до Ристовац во Србија? Тоа не ми е познато, знаете. Тоа не ми е познато. Како може, дали купуваат, дали купуваат? Имаше дело. Сум јас координатор, меѓутоа видите, у такви ситници има служби кои треба да си водат сметка. Јас со тоа не сум се занимавал апсолутно. Знам дека се земало и од Грција, тоа точно, се носило таму и знам дека и од наша рафинерија се транспортираше нафтата. Во периодот од 15 март до 23 август 93 година, во касата на Министерството за внатрешни работи приближно се собрани околу 9,7 милиони германски марки на име давачки за извоз на нафтени деривати во Србија. Се платеше 30 долари за 1 тон нафта и по 10 долари за 1 тон мазут. Најмногу пари во касата на МВР имаше уплатено Фершпет, околу 3,5 милиони марки. Макошпет уплати 2,7 милиони марки, Скопската рафинерија 2,5 и Охис Трансфер нешто повеќе од 1 милион марки. Околу 400 000 марки од тие пари се задржани за специјални намени за полицијата, а другите се префрлени во трезорот на Народната банка. Пробавте ли некои свои луѓе да ставите на тој список? Абсолютно не. Никос. Се познавате ли со Златко Соколич? Да. Дали Златко Соколич тргуваше нафта кон СР Југославија? Значи, имаше некои фирми, прво не знам дали... Интерфалко тргуваше, господине Трнов, не можеме да бегаме. Јас сум го гледал на список како има добивано одредени клиенти. Може вие сте гледали, меѓутоа ја не сум видел, затоа што владата имаше само 4 фирми. Дека вие стоите за Златко Соколич во времето 98-99 година, кога се прави договорот за Окта? Имам чувство дека сите сакат нешто да ви наштетат. Не е така. Павле Трнов во целиот тој период е на одредени врвни функции по полицијата. И вие не може да не се очешате од тие бизниси. Тоа е јасно. Апсолутно не е точно тоа. Што е позицијата? Тие четири фирми, Фершпет. Да, расчистивме. Тие тргувале. Не е спорно. Тие фирми тие се јавни. Тие четири фирми, дали други некои вклучувале внатре? Како што вие рековте дека можело и други фирми. Дали вклучувале? Меѓутоа, тие во соработка со владата одлучувале. Не одлучувал никој друг. Све е тоа така. Дали? Значи, моето прашање, немаше увид полицијата. Значи, моето прашање, господине Трнов, дали вие имајќи контакти со тие фирми, со сите нив имавте контакти? Тоа не е спорно. Контактите е помеѓу Љупчо Григевски и Данчо Жедурков се преку вас воспоставени. Контактите помеѓу Љупчо и Манолис исто преку... Не, меѓутоа тие врски си постојат. Дали користејќи тие контакти со Данчо, со Штирионаков и со останатите, вие сте извршиле притисок некои ваши пријатели да тргуваат нафта? Не, никога. Соколич, например. Еве, разговарате со
Излезе Лјупчо Георгиевски, каже, излезе Фрчковски во неколку колумниве нападна, не само вас, туку и другиот државен секретар за јавна безбедност. Добро, можете ли да верувате дека министерот Фрчковски ќе дозволи, Испаѓа дека треба само вас да ви веруваме. Значи све што кажува другите не треба да им веруваме, све што кажувате вие како експерт треба да ви веруваме. Ја мислам дека ако треба да веруваме, не ни треба да веруваме и на други, тоа е прашањето. Проценка е на публиката кој ќе верува, се согласувам. Проценка е на тоа кој што изнесува и кога ги изнесува тие работи. Господин Донов. Да. Колку беше разликата во цена помеѓу еден тон нафта кој се купуваше во Солун и се продаваше во Србија? Според некои проценки разликата некаде околу 150% повеќе што се продаваше во Србија. Имавте вие некои проценки? Чујте, Васко, јас со проценки нема да се занимавам. Никој пат не сум се ни занимавал со таква работа. Меѓутоа, ако имам веродостојни податоци, молим лепо, можам да ги кажам, меѓутоа немам, има служби одговорни за контрола на тоа. И тие знаат, тие ќе ви кажат, некои информации до вас стигнува веројатно. Не. Јас добив информации после неколку месеца од службите дека таму се водело трговија со таа нафта. Дали некој вршеше притисок врз Јован Андонов да бидат прифатени токму овие 4 фирми како најголеми фирми кои ќе вршат таа трговија со нафта кон Сара Југославија? Тоа се Макошпет, тоа е Окта, односно рафинеријата Скопје, тоа е Охис трансфер и тоа е Ферешпет. Дали некој вршеше притисок врз вас? Не, никаков притисок немало, меѓутоа треба да знаеме да тие беа единствени шпедитерски фирми. Други фирми не постоеле. Ние дозволивме да поред нив учествува и овај железара, и железара извезуваше, и завод Тито, затоа што се доведуваше во прашање исплатувањето на личните доходи на тие луѓе таму. Тука е веројатно и Милас Богданци, кој во еден период исто е вклучен во таа трговија со нафта кон СР Југославија. Не, Милас Богданци мислам дека беше само транспортер, тоа е преку Мак Петрол, иначе директно не верувам. Не бил Мак Петрол, овај Милас Богданци вклучен во таа делатност. Апсолутно. И денес останува да леди дилемата колку пари од санкциите останува во Република Македонија. Според сите проценки станува збор некаде за околу 1 милиарда германски марки. Колку според вас, господине Буздески, остана црни пари во Македонија како резултат на тие санкции? Господин Евтов, јас не знам зошто го поставувате тоа прашање, затоа што јас не сум имал ни прилика тоа да го осознам, ниту пак сум сакал да го осознам. Меѓутоа, како директор на Царина, сте имале прилика да ја следите таа фреквенција на трговија помеѓу Македонија и Србија тогашна. Да, раз база на вашето искуство, многу лесно можете да направите одредена апроксимација или одредена пресметка колку пари може да останат во Македонија. Јас сум се грижил да се реализираат концепциите кои што биле спроведувани. Што ви имаше ли некој наредено да ги кршите санкциите кон Сара Југославија? Владата, премиерот, крупниот капитал? Па мислам дека некоректно ви е прашањето. Зошто во цел тој комплекс на прашања не ги отварате прашањата како Министерството за економија беше инволвирано во рамките на реализација на таквите активности и кој беше овластениот човек кој што ги подпишуваше или повеќе лица кои што ги подпишува таквите листа, се доставува до Царината. Значи, сакате да кажувате дека ако се правеле кршење на санкциите, тоа одело врз база на листи кои беа правени во Министерството за стопанство или денешна економија? Па тоа секој во Македонија го знае. На чело на Министерството тогаш беа либералите Петру Стефанов, а подоцна и Ристо Иванов. Точно. И сакате да ми кажете дека вие сте биле немокни да спречите нивни активности околу кршење на санкции? Не сум бил немоќен. Јас сум спроведувал политика која што во рамки на владата се договараше. Значи, ако некој правил... Значи, не се работи за моќ и немоќ. Кој ги правеше листите? Во рамки на Министерството за стопанство постоеше посебен одел, оделот на индустријата, каде што преку архива се тоа беше архивирано, преку архива се праја листите по еден пример, ако стануваше во Министерството, еден во Комора и еден во Царина. Имавте откриено одредени форми на криминал во Министерството за економија кога што се прави тие листи? Постоеше, посебно во делот кога беше со патлиджаните, меѓутоа не успеавме да го докажеме. Во целиот тој период државата не успеа да воспостави контрола врз два процеси, трговијата со нафта и трговијата со цигари. Во тие 3 до 4 години не беа прифатени две иницијативи за формирање на државни, а не на приватни фришопови и да биде формирано државно предпратие за дистрибуција на нафта со името на БЕМА. Значи, ваш предлог е, значи, тие фришопи да бидат Државна собственост? Државна собственост да бидат. До дањега, што викаме ние, затоа што во многу држави тоа беше реалност. Значи, господине Петрски, подоцна видовме дека високи владини министри
нивни родни или брачни другари. Пријатели се, беа собственици на тие весталински продавници. Исто како што и високи функционери во внатрешни работи, односно во полиција, нивни близки пријатели отворија фришопови. Ако некој сега, ја правим некој проценки на 150 милиони марки, оде ја преку, мислам, заработката на тие весталински продавници беше, се движеше од 150 милиони марки во тек на годината. Вкупно, за тој период дојка постоја, после ги затвори. Дали ваши блиски луѓе добија одредени лиценци за фришопој? Не. На македонско-српската граница? Никој. Бевте блиски со Трпе Врадар Комерц? Го познав, ми ги тоа абсолютно не. Бевте много блиски пријатели. Тој доби лиценца за фришоп, преку кој е најголем дел од трговијата со цигари се правеше? Значи, да се разбереме. Сите скоро фирми, нема фирма која што не била блиска со некој што бил на позиција или некој што не сум го познал јас. Секој што добиле тие 20 или 17 фри шопи може да обвините дека тие се блиски со мене или некој близок до мене. Меѓутоа, списокот, затоа имам докази, значи докази имам кои што ги објавив јавно, списокот на тоа кои фирми ќе добијат фри шопи е подготвен и подпишан од Любомир Фрсковски, министр за внатрешни работи. Зачудувачки е податокот дека во првите две години од санкциите кон СР Југославија, целата размена помеѓу Македонија и Србија се одвива врз база на пропратници, односно без цврста контрола и евиденција. И денеска јас не можам да најдам оправдување за таа работа, дека најголемиот дел, две години, стоковната размена со Република Србија беше со пропратници, не беше со легални оние документи, фактури. Увозни, извозни, кои што... Значи, во првите најцрни години, трговијата помеѓу Македонија и Србија е разбазана и спратници. Пропратници. Што значи дека има многу мало ниво на контрола на таа царинска евиденција. Да. И мислам дека... Свесно се правеше тоа, господине Петровски? Па ја, мислам дека во услови кога ете, државата се растори така како што се растори, во услови кога во државата почна процесот на формирање на институциите, се немаше слуг да се направи некој договор, да се направи било каква евиденција, која што ќе имаше државата за немаше да му слуг. Прави контрола. Немаше слуг за тоа. Немаше слуг или не се сакаше? Ја мислам дека не се сакаше. Господине Боздевски, се говори дека во Ниш бил одреден центар кај што се правеле огромно количество на фалсификувани дозволи за реекспорт од Република Македонија и дека со такви фалсификувани дозволи буквално преку Македонија е преплавен српскиот пазар, а подоцна е таа стока шверцувана дури и до Холандија, дури до Велика Британија. Дали царината всушност беше тој мек стомак, тоа меко ткиво преку кое може да помине тие фалсификувани дозволи за реекспорт од Македонија, бидејќи таа сума 4 милиарди да се наредат камиони и конвој, тоа веројатно би стигнале до Алјаска. Не може тоа така да помине. Прво да ви кажам дека не требаше фалсификати да се прават, затоа што во Македонија во тоа време постоеше тело кое што ги регулираше тие стокови со работки. Бидејќи тоа тело не беше во царина, веднаш да ви кажам. Да, меѓутоа не може пиле во вакви држави да прелетае ако нема согласност со царината. Сепак царината е главната брана на шверц или против шверц. Извинете, за да ја разберете работата. Како се одвиваше? Вие може да имате одредени сознанија или вас некој ве брифирал за работите. Имаше строго, господине Буздевски, нема потреба, потреба некој да ме брифира. Гледавме како влага црни пари во Македонија во Вреки. Тоа не треба да е човек премногу паметен да свати дека се кршеле санкциите. Видете, господине Евтов, царината обавуваше техничка работа. На царината секојдневно и се доставува листи А и Б во кои што беа вградени видот на производот. Значи ако се правил шверц, значи ако се правил шверц, господине Буздевски, тога царината била само еден синџир од таа алка на тој шверц. Царината беше техничка служба, господине Евтов. Господине Евтов, колку пари остана во Македонија според некои бројки со која се располагам, од тој дозволен обем на трговија некаде околу 250 милиони марки за 4 до 5 години остана во македонскиот буџет. Отприлика било да е тоа за харти, дозволи, влегување на таа реекспорт листа, плюс за царинските евиденции, некаде во просек од 3 до 7% од размената во двата правца остануваше во Македонија и може да се смета дека тој е тој износ.
Обично вела дека околу 250, што... околу 250 милиони марки тогашни останале пари во државата, легално и чисто, за добивање разни дозволи, за да може да прави реекспорт кон Србија. Ако 250 милиони марки чисти пари останале во Министерството тогашно за стопанство или тој комитет... Не, за економија, за финанси. За финанси, ако останале чисти пари толку, можеме да предпоставиме која е таа пара која се излела надвор од Македонија, која е по некои нелегални канали. Можда, која е таа стока во вредност која што поминала низ Македонија? А не поминува, пара. Поминува најмногу цигари и нафта. Тука да не бегаме од тоа прашање. Поминува многу видови на производи. И обично, се вели дека една дозвола за штепер со цигари чинела околу 200.000 марки. Затоа што во тоа време имаше координативно тело кое што ги пратеше таквите активности. Координативното тело беше со легитимитет да и даде список на царината на видот на транспортот и на фирмите кои што го реализираат тој транспорт, и цариниците постапуваа по тие листи. Што имаше во ними? Тоа. Колку цариници имате суспендирано во тие две години додека сте директор на царина за кршење на санкциите кон Сарија Гославија? За кршење на санкциите ни една, ни еден цариник. Затоа иначе... да ќе ја наградувани за кршење на санкциите? Не. Тоа сакате да кажете? Не сакам да кажам, тоа вие го кажувате. Во тој период сте подпредседател на влада, како Јован Андонов станува координатор на целата таа операција? Па чујте, тоа беше еден договор на владата, затоа што после анализите кои што се направи во владата, се дојде до констатација дека ние, односно Република Македонија, практички нема излаз за своите стопански производи. Значи владата вас ве назначува за координатор на целата таа операција? Неформално. Тоа се беше вака неформално, меѓутоа може и така да се каже. Господине Петревски, дали комората преку издавање на одредени лажни сертификати за потекло на стоките од Македонија ги кршеше санкциите кон Сарија Југославија? Стопанската комора Македонија издаваше сертификати за потекло на стоки по овластување на владата на Република Македонија. Обично вела дека колку тој реекспорт се правеа големи количества на пари, посебно се неколку стратешки производи за Србите, како што се смрзнати малини и како што е бакарот, и слични производи, кои некаде во вредност од околу 700 милиони марки е годишната трговија или годишниот извоз на тие производи од Србија надвор од српските граници, и дека за голем дел од тие производи Македонија даваше сертификат за потекло, дека тие се стоки со потекло од Македонија, и дека големи количества на пари се направени недозволени преку давање на тие сертификати. Да, сум слушнал за тоа, меѓутоа тоа лично не би знал да кажам како тоа функционирало, бидејќи тоа беше надвор од званиште државни органи. За кои производи станува збор? Па сето она што беше како извоз од Србија према Европа и светот. За кој обем на трговија годишно стануваше збор со тие производи? Вие веројатно кој министерство имавте проценки? Да, помеѓу 600 и 700 милиона долари. Дали во рамки на комората имавте најдено луѓе кои има направено одредени прекршаи со издавање на лажни сертификати? Тоа е едното прашање. Второ, дали постоеше систем на печатање на лажни сертификати за потекло на стоките од Македонија? Обично се вели дека има два пункта, едното е во Софија, едното со седиште во Ниш, и преку тие две држави всушност најмногу се печата лажни сертификати за потекло на стоки од Македонија. Ите, документите кои што се издава во комора имаат свои серијски броеви, се печатаја во печатницата во Прилеп, и подписите што ги има луѓето во комора и печатот беа депонирани во Европската унија. Да, меѓутоа со сите истраги подоцна се покажуваше дека бројот на тие сертификати што ги дава комората и бројот на сертификати кои завршат на царинските служби на Македонија постојат големи разлики. Точно, мислам дека само комората во текот на тие периоди на блокада имаше набарање на одделни царински органи од државите каде што се извезуваа производите, доставено дека над 1800 сертификати се со фалсификуван печат и подпис од некое друго лице и со документи кои што се изготвени на друго место, а не одговараат на серијските броеви на комора. За кој обем на средства може да стане збор кои се извезени на таков незаконски начин со тие 1800 фалсификувани сертификати? Тоа, мислам дека сигурно би било некаде 20 до 30 милиони долари, но јас сметам дека е уште она што го рековте вие пострашно, што во тие периоди имавме сознание, зашто ги известивме и контролните органи на Европската унија, дека во Ниш некои групи на луѓе кои што има отпечатено
документи кои што имаа фалсификувано направено фалсификат печат на комората, кои што ги злоупотребуваа подписите, дека тие одеа мимо нашата република као документ кој што докажуваше дека стоката од македонско потекло. Тоа е седиштето на тие групации во хотелот Амбасадор во Ниш. Во хотелот Амбасадор Ниш, и мислам дека тоа за мене е еден показател дека ако тоа беше толку масовно дозволено, тогаш значи тие производи што оделе со такви документи во земјите од Европската унија и пошироко биле интерес за тие држави и затоа не покренувале. Господин Иванов, дали делови од меѓународната заедница беа вклучени во тој синџир на кршење на санкциите кон СР Југославија? А, тоа не би можел да го кажам. Единствено што знам дека постоеше прекјутна согласност за тоа колку од прилика во обем роба може да се разменува дневно, тоа значи во камиони, и од прилика кои производи треба да одат. На крајот сите тие пари направени во времето на санкциите во еден временски период од некаде просечни 5 години почна повторно да се појават на македонскиот пазар во форма на учество во процесот на приватизација, купување на хотели, градење на нови фабрики, градење на згради и така натаму. Значи, логиката ако ви ја следам, тоа значи дека они шверт 93-та, 4-та кој се праеше или 92-та со тие санкции према Србија, 96-та, 7-та веќе почна парите да се јават во Македонија. Базарам тоа не се приметува, дури статистички. И тоа се примети. Па они шверт што се праеше 98-та, 2002-та, исто се примети 2002-та, 2003-та во... Тоа е циклус. Тоа е циклус, значи. Тоа е циклус кој што не е признаен се уште, мислам, во формалните овај истражувања, меѓутоа тоа е циклус и се приметува преку макростатистичките индикатори. Јас сум Васко Евтов, ова беше се за вечера, почитувани гледачи. Гледате репризата утре во 13 часот. Ние се гледаме идниот вторник во 20 часот и 15 минути. Пријатно вечер, Македонија, каде и да си.